таа музика која што практично го разбудува минатото, подкрепена со традиционалните звуци, значи уште е едно ехо кое што доаѓа директно од гените на овој народ. Имате една не само благородна, него туку и обврзувачка една порака кон идните генерации да често пати не само во оние моменти на криза, национална криза, нели да се завртиме кон традиционалните вредности, него порака да се она што нашите предци го создале, нели практично да биде третирано на еден адекватен начин. јули. Утринава ме разбуди првиот зрак од сонцето и како да ме повика да уживам во раѓањето на новиот ден. Гледам и си мислам, какви прекрасни пейзажи. Какви прекрасни пейзажи има мојата Македонија, како насликани од најголемиот сликари. Ми го мати умов оваа небесна убавина. Сакам, ама не можам сите да ги допаметам. Горд сум на секој македонски пейзаж. Продолживме со нашето патување. Коњите добро не служат. Тргнавме кон Стровје, се движиме на кај Прилеп. Чудно. Цело време деноиве си мислам на Тоша. И се присетувам на аманетот што ни го даде Лани. Да бидеме вечните илинденци. Се си мислам дека тој вистина од некаде не гледа и ќе не пречека во неговото крушево. Не знам. Имам чувство дека за него го правам ова. Јас сум еден од јавачите кои го обновија маршот на тогашните тројца комити кои дојде во Крушево 78 година. Не сум јавал никогаш на конј. И ми се чудела, викат, пази што правиш. Може да се повредиш, на твоја возраст повредите се тешки, али пак ќе речем, срцето ме водеше и патриотизмот кон ова историско место да дојде. Моето најголемо чувство и најголема возбуда беше 98 година, кога од овој патов дека го видов Крушево. Успеав да се борам со барав до душе да биде некој си помирен конј и така, пошто не сум јавал.
али се јави стварно една бесна кобила. Се борам, у рацете ојачев, толку што се борам со неа, мислам дека можам кокосов орев да скршам. И втората моја многу битна работа во оваа конјаница беше 2003 година, односно 100 години Илине. Тогаш бевме 111 коњи овдека, така да не можам стварно да ви објаснам како сум се чувствувал во тие моменти.